Почувствувате како вашето тело се опушта, се смирува, станува се потешко и потешко. И само на кратко опуштате вашата глава, врат, раце, градниот кош, стомакот, грбот, крлицата, нозете, стапалата. Малку успорете во вашето дишење, само малку. За телото уште повеќе да се опушти, умот да се смири. Доколку е вашиот ум немирен денес, само дланките ставете ги на вашите колена, бутини. А доколку сте окей, дланките према нагоре, кон небото. И само диши мирно и спокојно. Телото станува се потешко, како да се разлева по подот. Почувствувајте вашата врска со мајката земја, низ вашите корења, вашата поврзаност со изворот. Таа врска, овие врски се постојат секогаш. Но сега ставаме само малку повеќе фокус на нив. И ти во центарот, и твоето срце. Твојот надворешен свет се затвара уште еднаш. Легваш во твојот внатрешен свет, се отвора твојот внатрешен вид, слух, мирис. И во тој мир и тишина, само погледни со твојот внатрешен вид, како се наоѓаш на една ливада, ека, газиш со твоите боси стапала, а чувствуваш влагата на тревата, мирисот на ветерот како ги гали твоите образи, минува низ твоите коси, високо на небото, полната месечина, која те поддржува на ова патување, на ова исцелување. Гледаш патека, која те води низ ливадата. Слушаш како шуми некоја река. Го слушаш тој звук, се движиш кон реката. Доаѓаш до низиниот брег. Гледаш јака вода, силна, разбуктана и разбранувана. Шумоли. Може би помалку те плаши. Незината јачина, снага и моки. Незината моќ да носи, да однесе. Се што не ти е потребно. Ако е може би се уште го чуваш и го држиш затоа што ти е познато и удобно и топло. Знаеш дека те чека момент на одлуки. И како да застануваш малку пред реката. Горе на небото, месечината ти дава поддршка и храброст. Знае дека можеш. И пред тебе осветлува еден мост. И кога ќе погледнеш подобро, гледаш дека тоа е мост кој ти е тебе многу добро познат. Тоа е дрвен, малку се клацка, малку е искривен, има по некоја дупка.
но тебе ти е познат и ти стално чекориш по тој мост. Погледнуваш во далечина од другата страна на реката, се наоѓа личноста со која сакаш да го разрешиш твојот однос. Сега треба да одлучиш дали ќе зачекориш по тој мост, затоа што ти е познат, затоа што те плаши непознатото, новото, нови искуства. Чекоруваш малку, еден чекор, правиш на тој мост, и малку крцка, но окей, добро, тој звук ти е познат. Погледнуваш. Има и некои дупки, дупчиња, искршени даски. Се гледа реката. Се издишуваш. Добро, да. Ја знам и оваа дупка ми е позната. Може би некоја шајка излегла од дрвените штици на мостот, дрвените трупци. Оградата малку е климава. Сега размислуваш дали да продолжиш натаму или не. Овој терен ти е познат. Искуствата што те чекаат на другата страна на мостот ти се познати. Ги вртиш. Може би години, месеци, циклус по циклус. Како да се вртиш во еден круг. Како хрчак кој трча во кафезот. На она тркало. Но и хрчакот кој се врти во тоа тркало, па и среќен е. Може би. Таквиот живот и те прави среќна. А може би и не. И си велиш, сакам да трчам по рамни ливади, да искусам нови патишта, да сретнам нови луѓе. Застануваш малку на тој мост и сепак одлучуваш да се вратиш назад кон ливадата, кон брегот на реката. Месечината како да сака да ти покаже нешто. До тој мост, кој досега никогаш не си го видела, се наоѓа еден прекрасен златен мост. Со златни огради, светлосна прашина, пеперутки летаат. Крижуваш кон тој мост, застануваш пред него, срцето чука. Дали од страв, дали од возбуда, неизвестност, страф од непознатото, или си возбудена затоа што сакаш да исчекориш кон непознатото, токму кон непознатото. Правиш еден чекор. Какво е чувството? Меко, нежно, како да газиш на свила. Некоја убава, прекрасна, нежна енергија ги гали твоите стопала. Да пакеш за оградата, колко е мазна и нежна. И како да ги гали твоите дланки. Срцето како да добива нова свежина и енергија. Погледнуваш на тебе. Летаат пеперутки, те галат, те поздравуваат.
Овој мост не завршува на другата страна. Ова е мост кој оди нагоре, кон непознатото, кон нови сфери и димензии. Мост кој те води кон сосема нови искуства кои досега не си ги искусила. Средби со нови луѓе. Нови партнерства, нови пријателства. Се враќаш назад. Какво е ова чувство да се биде на овој мост. Но непознатото е она што те плаши. Се враќаш назад кон брегот на мостот. И застануваш помеѓу двата моста. И само како да ги премеруваш чувствата. Како изгледа да газиш, да чекориш по мостот кој ти е познат, кој веќе се ниша, кој веќе се руши. Како е чувството да газиш по пат, по мост, каде што си поддржана, каде што си водена, каде што те води твоето срце, кон нови искуства, каде што бираш лекциите во животот да ги учиш со лесно, низ радост, низ љубов, низ нежност. Наместо по оној другиот мост, низ солзи, низ страдање, нервози, лутина, бес, болка. И повторно, и повторно, и повторно. Чекориш по оној мост, стариот, познатиот мост. Не значи дека таа личност од другата страна ќе ја изгубиш. Може би ќе даде мотив да таа зачекори на твојата страна на реката и да дојде во твојот свет, во твојот нов свет. Онака како што ти сакаш да го живееш, твојот живот, како да изгледа твоето секојдневие, каде што е полно со радост, пеперутки, сонце, светлина, нежност, љубов. Може би ќе дојде со тебе. Заедно да чекорите во нови искуства. Во нова игра. Во нови правила на играта. Каде што во суштина единственото правило ќе биде срцето. И љубовта. Она безрезервна љубов. Божанствена, мајчинска љубов. Која креира, која создава, не уништува. Сега е момент да одлучиш по кој мост сакаш да зачекориш. Кој да го избереш нема грешка. Секој искуство ти е потребно во овој момент, без разлика какво е. Затоа одлучи по кој мост сакаш да чекориш. А животот продолжува. Секако треба да го поминеш едниот или другиот мост. Стариот мост може би ќе се сруши, а може да останеш заглавена на другата страна на реката. Новиот мост, златниот, може би и нема да биде секогаш отворен за тебе. Може би некој друг мост, некаде, некогаш. Но овој мост нема долго да остане тука. Тој му е потребен на некои други луѓе. Ке се отвори за нив. За тебе секогаш. Секако, во некој друго време, ке се отвори повторно златен мост. Но прашањето е, дали во овој момент сакаш да зачекориш на тој мост? И затоа слободно, без разлика, кој мост да го избереш, зачекори.
Нека те води твоето срце. Во овој момент не постојат ни мисли, ни емоции, само твоето срце, твојата страст. Зачекоруваш на мостот. Одлуката е донесена. Само почувствувај каква е твојата енергија, како реагира твоето срце. Каква одлука е да донесе? Изборот е твој. Нема грешка, нема грешен пат. Искуствата се само различни. Начинот на кој ќе ги доживееш. Едниот пат може да те забави во твоите цели и намери. Другиот може да те забрза. Тоа се две различни искуства. Чекоруваш на другата страна на мостот. Мирна, во тишина, дека конечно, после долго измачување донесе одлука. Каде сакаш да одиш? Почувствувај ја сета она леснотија. Оној товар кој го симна. И оној наплив на енергија во твоето срце. Како да се буди нешто во тебе. Како да се буди онаа детска и заинтересираност за нови работи, за нови искуства. Што е следно? Ајде да играме сега нова игра. Ајде да играме. Запомни го ова чувство. Нека оваа енергија се впие во тебе. Секогаш кога ќе се сопнеш, кога може би ќе се покаеш, кога може би ќе имаш двоумења. Само присети се на ова чувство, на оваа енергија, на ова што те донесе до тука. Нека ти биде водилка за понатаму. Присети се дека тоа е твоја одлука. Кога те донесе твоето срце. Сега нежно и полека врати се во своето тело. Почувствувај го подот, просторијата во која што седиш, таванот, зидовите. Телото, рацете, нозете, трупот, главата. Осети дека дишеш. Дека имаш тело. Колку убаво. Твојата ала да играш оваа игра во овој 3D свет. Во овој 3D живот. И само продлабочи го дишењето. Диши еднаш на нос, издиши на уста. И нежно полека размрдај го тело, пртите, на рацете, на нозете, рамената, главата. И спои ги двете дланки пред градниот кош како за молитва. И заблагодари се на себе си што издвои време. Може би да се сретнеш прв пат со самата себе денес. Или по кој знае колку време. Заблагодари си за својата храброст.
и за ова искуство. И протри ги дланките. Силно, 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 нека станат топли. Топлите дланки стави ги на очи. Кружни движења. Отвори ги очите во дланките. И отвори ги дланките како прозорец.